Законот за јазици утре најверојатно пред пратеницит. Дали ќе се гласа или пак ќе се прескокне точката останува неизвестно, бидејќи од ДУИ и СДСМ најавуваат различно сценарио. Од партијата на Ахмети тврдат народните избраници утре ќе гласаат за законот без воопшто да се отвори амандманска расправа. Дека собранискиот спикер се подготвува за тешка и бурна седница утре, докази и така наречениот браник со која заштити пратеничката картичка, доколку некој се обиде да му ја одземе. Од друга страна пак од СДСМ најавуваат дека точката нема да биде отворена и дека ќе се почека уште малку во обиде да се постигне договор со ВМРО ДПМН. Дека власти и опозицијата се далеко од решение, денеска пратениците ги извести лично и премиерот Заев на координација со пратеничката група. Дека нема решение со опозицијата, но и дека доколку се отворат амандманите, собранието ќе биде комплетно блокирано, а со тоа во втор план ќе паднат реформските закони, Заев го каже и по состанокот со лидерот на опозицијата. Овие амандмани се поднесени заради неуставноста на закон. Парламентот дефинитивно не е толкувач дали е уставен законот или не. Тоа е уставниот суд. И ако се има малку разум, ќе треба да се даде можност законот по пат на разговори со опозицијата да помине. Јас сум убеден дека на крајот уставниот суд ќе каже дали е нешто уставно или не. И во тој дел, за жал, се уште немаме некои разумни решенија помеѓу владеачкото мнозинство и опозицијата. Доскоро од СДСМ најавуваа дека за делот амандманите ќе има дебата, а дел ќе бидат отфрлени како неделовнички. Од ВМРО ДПМН пак денеска се повикуваат на ставот на нивниот лидер, дека немаат намера да се откажат од ниту еден амандман. Велат најавата за гласање на законот би била удар врз собранието. Најавуваа дека ќе се спротистават со сите методи. Неофицијално кривична пријава секако ќе има за првиот парламентарец доколку се гласа законот без амандмани, но и тоа велат ќе биде тригер за комплетна блокада на собранието од опозиционерите. Мицковски пак кој синоќа порача дека чувствува дека наскоро пратеничката група ќе му биде комплетна. Со се пратениците што се во притвор, за јазикот тврди невозможно е договор. ВМРО ДПМН не останува на собствените позиции и аргументи кои што ги има повторено во низа наврати во минатото, дека тој е неуставен, а понатаму непримерлив и дека мора да биде испочитуван деловникот и законите за истиот. Освен за јазикот, двојецот Мицковски и Заев според нивните изјави се согласуваа за сите други отворени прашања, за реформските и двотретинските закони, а се договори и да го вратат стариот состав на Државната изборна комисија со председателот опозицијата, а Пржинскиот да го испратат во историјата.